Неколку населби во Штип денес ќе останат без вода. Јавното предпријатие ИСАР преку писмено соопштение ги известува граѓаните дека денес од 20 часот, па се до утринските часови на селбата Сенјак и Дузлак ќе останат без вода. Денес, 5 август 2024 година, од 20 часот си до 6 август утре, во раните утрински часови без вода за пиење ќе бидат населбите Сенјак и Дузлак, поради изместување на водоводна линија на булеварот Партизанска. Вилат од јавното предпријатие. Населбите Сенјак и Дузлак во текот на вечерните и утрешните часови ќе останат без вода, поради изместување на водоводната линија на булеварот Партизанска.